од формирањето на шуторизари најнапред како населба во 1963 година, потоа како самостална општина во 1994 година, никој досега не се сетил да стави за ромите во својата агенда најмалку за инвестирање во нашата општина. Дозволете ми да упатам благодарност до вас, почитуван премиере, за големата поддршка и напори што ги вложивте во нашата општина за развојот во образувањето во општината Шуторизари. Зградата на средното училиште била долго најавена и јас и мојот тим, локалната самоуправа, направивме напори за непрочитано реализирање на својот проект и почитување од сега понатаму. Знам дека секој дете ќе сака да оди на училиштето и знам дека родителите нема да се плашат во сигурност на своите деца, но истото така знам дека еден ден учениците роми ќе станат доктори науки со кои сите ќе се гордееме. На крај, стрекен почеток на новата учебна година, ви посакувам почитувани драги граѓани на општина Шуторизар. Благодарам. Драги пријатели, на мојата последна посета на вашата општина нагласив дека 29 јуни 2015 ќе остане запишан во историјата на ова општина како ден на кој започнала се гради водоводот во Шуторизар. Денес повторно сум тука да одбележиме уште еден историски ден на за Шуторизар. Овој пат тоа е отварањето на училиштето. Денес е 2 септември 2015 година и официјално го пуштаме во употреба првото средно училиште во Шуторизар. Почитувани присутни, годините кои се зад нас се години во кои како влада правевме се што можеме ово училиште што поскоро да биде изградено. Основната мисла водилка ни беше тоа што образованието е еден од клучните фактори за намалување на невработеност и на сиромаштијата во Шуторизар. Во тој дух, инвестирајќи во новото училиште, знаевме дека инвестираме во подобра идина на жителите на овие простори. И конечно, еве сега е завршена и во наредните денови постепено ќе почне вселување на учениците во овие прекрасни училници, во ова прекрасно училиште, кое што, како што каже и самиот Амди Барам, е едно од најубавите во Република Македонија. Драги пријатели, вкупната инвестиција за изградба на училиштето изнесува 85 милиони денари, или околу 1,4 милиони евра, 1 400 000 евра. Со овие пари се направи модерно училиште со 12 училници, 4 кабинети, повеќе канцеларии за наставниците и вработените, физкултурна сала, читална и библиотека. Новото средно училиште ќе понуди настава за повеќе образовни профили во рамките на здравствената струка, градежно-геодетска струка, лични услуги, угостителско-туристичка струка, економско-правна струка и трговска струка. Верувам дека многу млади жители ќе се пронајдат во овие струки и од клупите ново училиште ќе произлезат многу квалитетни кадри, на кои ќе се гордее цело Шуторизар, целата ромска популација и цела Република Македонија. Почитувани присутни, овој проект е само дел од инвестициите на владата во делот на образованието во оваа општина. Покрај изградбата на ново училиште, оваа година заврши и големата доградба на двете основни училишта Браќа Рамис Камит и 26 јули. Го велиме дека е доградба, ама таква доградба е како да се нови училишта. Толку многу се големи, а и самата инвестиција е таква како да сме изградили уште две нови училишта. Дали го гледате според инвестицијата, дали според бројот на училници, дали според бројот на нови ученици што ќе може да влезат, речи си е еднакво како да се изградени нови училишта. За доградбата на нови училишта владата извои околу 105 милиони денари,
или околу 1.700.000 евра. Со овие средства во основното училиште 26 јули се обезбедени дополнителен простор од 1080 метри квадратни. Се изградија 9 нови училници и повеќе помошни простори. Во основното училиште Браќа Рамис и Хамид се изградија дополнителни 2 ката со вкупна површина од 2000 метри квадратни. Со овие зафати го зголемивме капацитетот на двете училишта за да можат да ги опфатат сите деца од Шуто Ризари, без притоа да треба децата да одат во 3 смени на училиште. Со тоа се реши уште еден голем проблем за Шуто Ризари.